Мини хидроцентралите изградени по течението на Брегалница во Малешевијата, најавата за отворање рудници за јаглен и бакар го отворија прашањето за граѓанското учество во носењето на одлуките кои ги ставаат на вага здравата животна средина или економските бенефити. Ова е предмет на анализата во проектот Граѓаните креатори на локалните политики за животна средина, што ќе го работат заедно телевизија Стари невладината Амброзија од Пехчево во рамките на медија платформата за застапување на граѓанската асоциација Мост. Самата иницијатива е резултат на трендот во последните години, каде што сме сведоци на инвестиции особено во областа на енергетиката, каде во процесот на донесување на одлуки јавноста не е доволно консултирана или не е доволно вклучена. Во рамките на проектот ќе се работат истражувачки истории, анкети, анализи, тркалезни маси. Освен од областа на животната средина и граѓанското учество, во рамките на проектот на Мост се поддржани и проекти од областа на заштитата на човековите права, правата на ранливите групи, правата на децата и руралниот развој. Ова го прифаќаме како голем предизвик, пред се да направиме една база на податоци на самоохрани мајки, а во следниот проект сигурно и на самоохрани татковци, нека извинат во сега во овој период татковците кои што се самоохрани, и да ги имаме како потребна база на податоци во нашите идни активности, се со цел нивните реални проблеми да ги решаваме. Грантова поддршка од Мост добија 7 невладини организации кои ќе работат на теми заедно со новинари. Ова е вториот повик, односно втората подгрантова шема со која што доделуваме проекти, односно грантови. Овој пат доделивме 7 грантови на организации од 5 различни плански региони од целата Република Македонија. Целта на овие грантови, меѓутоа и на самиот проект, е да се мрежат и невладини организации и новинари за заеднички да таргетираат одредени прашања кои што се од локално значење. Вкупниот грант што го делат 10 организации од двата повика е 30.000 евра, а имплементацијата на проектите ќе трае 3 месеци.